Добар ден, ви благодарам за присуството и поддршката на нашиот организиран настан денеска, Ден без автомобили. По повод 22 септември, денеска го одбележуваме денот без автомобили. Со оглед на тоа што временските услови претходната недела не беа поволни, одлучивме денеска на 24 да го одбележиме овој ден, со тоа што група ученици од Општинското основно училиште Ванчо Китанов од Пехчево возеа велосипеди по булеварот Равен, потоа има организирано активност исто така со велосипедите на плоштадот Свети Петар и Павле и заедно со Едукативниот центар за зачувување на природата и мрежата за искуствено учење им се одржа кратко предавање на децата во однос на зачувување и заштита на животната средина и зошто е добро да се користи велосипедот како превозно средство, а не автомобилите. Сакам да изразам голема благодарност до сите што се вклучија во организирањето на оваа акција, односно Општинското основно училиште Ванчо Китанов, Едукативниот центар за зачувување на природата и мрежата за искуствено учење. Благодарност да изразам и до полициската станица Берово, која што беше наша поддршка, како и до здравниот дом во Пехчево, кој што сепак во оглед на нивните надлежности се вклучија исто така во оваа акција. Јас сум Маре Параскова, раководител на Едукативниот центар во село Негрево. Едукативниот центар е вклучен во мрежата за искуствено учење, во кој се вклучени повеќе научни и едукативни установи од цела Македонија. Програмата за зачувување на природата, нели, го отворивме центарот и ги одбележуваме овие значајни денови. Денешниот конкретно? Денешниот ден, 22 септември го одбележуваме Светскиот ден без автомобили. Ние преку овој проект добивме мерачи за мерење на квалитетот на воздухот. Значи, со инсталација на Android телефоните, ние го мериме квалитетот на воздухот, CO2, и децата ги едуцираме како да користат повеќе алтернативни методи, да не возат автомобили, да одат на училиште со тротинети, пешки и да користат градски превоз. Што конкретно за вас како наставник значат овие активности? Денеска учениците има за цел директно да се вклучат во активностите со цел да се намали нивото на издувните гасови од автомобилите и да едноставно се подигне свеста кај граѓаните дека секаде каде што можеме да стигнеме пешки или да се возиме со велосипед, да се насочиме со велосипед или да се движиме, да го намалиме употребата на автомобилите и намалување на издувните гасови што излегуваат од нив, а со тоа ќе го подобриме квалитетот на воздухот. Како се покажаа децата? Ви благодарам прво за вашето присуство денес. Дечките се одлични, секоја година се повеќе и повеќе се собираат. Како лани и денешната година, нашето основно училиште Ванчо Китанов во соработка со општина Пехчево го одбележа денот 22 септември, ден без автомобили. Колку пати во годината вака имате прошетка, да речеме, до едукативниот центар, со велосипеди? Па секоја година редовно. Дали вршиме некои физички активности, дали ги носиме во едукативниот центар. Значи секоја година по минимум пет пати. И дали изразуваат желба, вака се задоволни кога возат? Да, да, изразуваат желба, како што кажав, секоја година се се поголем и поголем број.